Кой е обитавал тези земи? Елини, македонци, римляни, българи или други? Защо имената й са толкова много? Античното Хераклея Линкестис, средновековното манастир, днешното Битоля или просто обител? Но чия? Кой светец е обитавал това място? Всеки знак носи отпечатъка на боговете, изградили християнската вяра. Може би всички те са я населявали заедно. Хронистът Страбон разказва за ранната история на тези земи. Всички тези народи в по-старо време образували отделни държави със свои царе. Така енхелеите се управлявали от потомците на Кадъм и Хармония. Линкеститите пък се намирали под властта на Арабей, който бил от рода на Бакхиадите. Внучка от дъщеря му била Евредика, майка на Аминтовия син Филип, т.е. Филип II. Епиротските молоти били под властта на Пир, сина на Неоптолем, и на неговите потомци по происход тесалийци. Останалите се управлявали от туземни царе. С течение на времето добивали надмощие ту едни, ту други племена, докато най-после всички попаднали под македонска власт. Областите Линкестида, Пелагония, Орестида и Елимея наричали дори Горна Македония, а по-сетнешните автори ги наричали и Свободна Македония. След съсипването на Македонското царство всичко попаднало под римска власт. Значи 4-тиот век пред нашата ера се смета дека Филип II е основач на градот. Една од најбитните индикации за тој заклучок е името на самиот град, бидејќи е поврзано со родоначалникот на кралска династија на која што припаѓал заедно со Александар Македонски и Филип II. Значи Александар Македонски е всушност последниот представник на таа кралска династија која што е позната како Хераклиди или Арголиди, бас заради нивната промоција дека се со потекло директно од Херкулес. Значи не можеме да го врзиме, иако се уште немаме податоци, односно остатоци од тој најстар дел на градот, сепак само име насочува дека не можеме да го врзиме основањето на градот подоцна од страна на некои други македонски кралеви кои што припаѓаат на нова лоза после смртта на Александар Македонски. Тука се развива лозата, односно останува да владее лозата на Антигон Гоната, еден од генералите на Александар Македонски, кои и неговите синови, значи Димитри, Полиоркет и така натаму, кои што стануваат нови кралеви на Македонија, меѓутоа не се врзани директно со таа династија, значи. И затоа останува се уште таа теорија да биде важичка дека Филип II е основач на градот Хераклеја Линкестис. Последното решително сражение между Емилий Павел и Персей станало при Пидна край днешния град Китрус на 22 юни 168 година преди Христа. В това сражение македонските войски били разбити. През тази и следващата година римляните постепенно завладяват цяла Македония. През 167 година завоевателите я разделили на 4 самостоятелни области. Първата област обхващала градовете, които Персей владел на изток от Нестос, река Места, като се изключвали градовете Енос, Маронея и Абдера, земята между Места и Струма и покрайнините Бисалтика и Синтика с град Хераклея. На запад от Струма главен град на този дял бил град Амфиполис. Втората част обхващала земите между Струма и Вардар с главен град Тесалоника. Третата област включвала земите между Вардар и Пеней, източно от планината Бермий, Бермион, днешна Докса. Главен град на областта е македонската столица Пела. Четвъртата област е западно от планината Бермий. За главен град на областта е избран Пелагония, Линкестийска Хераклея, Битола. Що за град и страна в крайна сметка е Пелагония? Отговорът може би е пределно лесен. Така в някои случаи е наричана Пефлагония, град Битоля с неговата област. В публикувания обширен зографски поменик от 16-17 век навсякъде вместо Пелагония стои Пефлагония. Според поменика Пефлагонското кралство заемало твърде важно място, а Пефлагония е едновременно едноименен град. Битоля била схващана като Пефлагония отново през 17-18 век.
В този случай Пафлагонското кралство наистина би могло да бъде съответстващият аналог на Охридската архиепископия. Безспорно, битолската митрополия била наричана Пелагонийска. Според хронистът Кедрин, градът е наричан Пелагония по името на областта, чийто главен център е по това време. Пелагония или Прилепско-битолско-Леренското поле е най-голямата котловина в тази географска област, разделена днес между републиките Македония и Гърция. Името на апостол Павел също е свързано с региона и може дори да е кръщелно. Той идва тук да спаси младите македонци, които го приканват. Ела в Македония и ни спаси. За жал сега, за сега имаме остатъци от много подосечен период, открие нови простор. Се работи за градът, който се развил некъде во првиот, вториот век од нашата ера, иако значи, постои и пред тоа. Меѓутоа, може би еден недостаток кој што се јавува во откритија, може да се објасни со функцијата на градот после освојувањето на Македонија страна на Римската империја, на Римјаните. Во 168 година, веројатно знаете дека Македонија станува една од може би првите римски провинции после Картагина на римјаните и тие баш го користат еден значаен балкански пат кој што постои претходно, кој што бил наречен Кандависки, а тие само го подобруваат, го поправаат во времето на проконзулот Егнатија и затоа го нарекуваат Вија Егнатија. И ги користат тие стратешки позиции кои што се насочени, мислам кои што се наоѓаат баш на тој пат за сместување на легии најверојатно, тоа е случајот и со Хераклеја и од цивилен град прераснува фактички во каструм, во милитантен, значи центар на римските војници. А локалното племе линки живее во околината се уште, значи. И со тек на време се развива таа комуникација меѓу луѓето, најверојатно богатите слоеви македонски стануваат, како и сите останати робови, тие богатите служат и во администрацијата на Римската империја и така натаму. И од тој слој се раѓа наредниот слој кој што ќе биде главното жителство, ќе сочинува главното жителство на градот после заменувањето на римските легии. Значи римските легии се тука негде до времето на Октавијан Август со факс романа документот. Тој ја прогласува Македонија за сенатска мирна провинција на која што не и требаат легии, значи тие се преместуваат заради стратешки цели на северниот дел на Балканот, а овде повторно се возможува развивање на цивилен град кој што започнува значи некаде во првите години на првиот век, а веќе кон крајот на првиот век, почетокот на вториот век имаме присутна структура на градот која што е пронајдена, таа е значива централното градско подручје која што зборува за еден висок цивилизацијски развој на градот во тоа време, веројатно благодарејќи на својата позиција на патот Вија Егнатија. Од тој период значи веќе имаме овде остатоци, тоа се ова судница зад нас, значи тука позади. Потоа термите се исто така дел од тоа што е откриено и форум Романорум, односно центарот на градот, площадот. Сега площадот не е видлив бидејќи се наоѓа под остатоците на црквите. Најверојатно тој площад после Константин Велики, значи после официализирањето на христијанството, е модифициран за да служи како црква. Тоа е случај со многу такви базилики кои што имале функција на площади или на храмови посветени на тие пагански богови кои што биле модифицирани, значи базиликален тип на градби кои што се модифицирани служат како цркви. И затоа имаме фактички таков тип на градби, кои што се почетните типови на цркви од базиликален тип. Ова е малата базилика, а баш над таа прва базилика која служила како форум, а потоа како црква, изградена е ова втора базилика. Односно втора црква која што е најверојатно започнала со изградба кон крајот на 5-тиот век. Причина за промена на структурата на градот е и христијанството, меѓутоа и варварските напади кои што се случуваат во овој предел, посебно значи тука се познати готските племиња, потоа хунските племиња, остроготите 479 година, дури имаме и остат, мислам
остаток во историските извори на приказна од еден хроничар Малфос, Малх, кој што говори за тоа како Хираклеја била разрушена од остроготите, заради тоа што Теодорик му барал повторпат минувајќи низ Хираклеја, побарал повторпат храна и сите потребштини за неговата армија, меѓутоа бидејќи првиот пат му било доволено, сега веќе веројатно и биле осиромашени луѓето тие константни напади. Не му било одговорено позитивно и тој го уништил градот, го убил грото од машкото население, како што кажува Малфос во градот. Значи тоа е еден разорен момент за градот кој што донесува разорување и нова структура тука, а веќе после заминувањето на тие војски во Италија, кон крајот на 5 век започнува веројатно интензивната изградба. И тука имаме значи една нова структура сега со две цркви. Ова црква постоела и претходно како крстилница, а таму била значи таа катедралната црква, претворениот форум во катедрала. Значи после рушењето станува ова проширена црква, епископска, а ова е катедралната црква. Овде е интересна ова црква бидејќи најдени се некои елементи во олтарниот дел кои укажуваат на присуство на погребан светец под честна трпеза, која што е типична овај ситуација за најзначајните цркви во градот, култните цркви во кои што се одвиваат најзначајните моменти од христијанскиот живот, како крштавање, земање на првата причест, благословување на нови свештеници и така натаму. Значи, најверојатно таа има култно значење уште од самиот почеток на незиното постоење во 4 век, веројатно се однесува на некој локален маченик кој што умрел во арената, значи во театарот, како жртва на борбите со гладиатори. На тоа укажува и мозаикот кој што е најден во катедралната црква на влезот во нартексот, имаме една слика како икона да речам, односно првата слика е борба меѓу леопард и срна, каде што денес е претолкувано, мислам скоро сигурно дека целата таа иконографија која што е присутна има симболично значење и го представува христијанскиот живот, како мачениците, првите маченици умирале, која е целта на христијаните во светот. Различна прераспределба на тие слики кои што ги имаме. Значи таму имаме представа на вода, земја, рај и вечно Христово царство. Тие кои ги представите во купола или во круг добиваат своја полна смисла. Вака во квадрат се губи, фактички не може да се представи на природен начин следствеността на постоењето. Значи од почетокот со водите се завршува во центарот, во круго со крајот на светот, односно вечното Христово царство прикажано преку причест. Ќе видите, значи тие срни што ви спомнав како алегорија на светците кои што умираат како маченици на земјата, на крајот во центарот се уваат како причесници. Значи тоа се срните кои што приоѓаат кон пехарот, кон со вино. Тоа е значи една причест која укажува на вечност, вечното Христово царство. А меѓу нив, значи меѓу водите и таа централна слика постои рајот и земјата. Значи тоа се оној свет кој што ние сега го живееме, едниот е видлив, другиот невидлив дел од светот. Крајот на градот се смета дека е врзан со една теорија, смета дека е врзан со аваро-словенските напади во кон крајот на 6 век, почетокот на 7 век. Меѓутоа има некои примери во Македонија кои што кажуваат дека не сите градови биле уништени целосно од тие аваро-словенски напади, некои го задржале својот континуитет како нови населби, населени и од домородните посиромашни слоеви и од новодојдените племиња кои што им даваат и нови имиња на градите кои што не се далеку од старите. Например, градот Хераклеја најверојатно го добива новото име на сличен начин како што и Константинопол го добива Истанбул, значи го менува името Истанбул. Односно, овде луѓето го користат терминот бутел, обител или абител за град. Доаѓа од абитаре, обитавати и старобалкански збор за значи исто така. Сите три изрази се со различно потекло, меѓутоа се исто значење, што говори за блискоста на јазиците во тоа време, значи. И тој обител станува битола на крајо и значи град. Значи луѓето, локалните жители што иделе во градот, тргувале уште во антиката, значи тие што не биле римски граѓани, си го викале градот. Тоа каде одиш одам во битол. Зашто последната столица на Самуиловото царство е само на околу 40 км од Пелагонија? И каде са отишли обитателите му? В Дюканжовия списък за седалище на Гавриловия приемник Филип се посочва Охрид.
Странствуванията съпъствали Самуиловия двор, който след като останал известно време в София и Воден, скоро се пренесъл в Охрид, светия град на Климент и Наум, истинското средище на християнската култура. В 1014 година цар Самуил посреща ослепените си войници след битката при Беласица, получава сърдечен удар и след два дена умира. Прилепският гарнизон спечелва още 4 години независимост, а Пелагония е разгромена и унищожена до последния човек. Самуиловия патриарх останал, но вече трябвало да се именува архиепископ. Давид бил свален. На архиепископския престол в Охридската архиепископия бил назначен Йоан, игумен от Дебър. Епископства имало и в Кастория, Мъглен, Спросек, Битоля, Сприляп и Велес, Скопие, Сервия, Верея, Струмица, Моравист, Велбъщ със Стоп на Рила и Разлог с Родопа. Кедрин пише, че през 1017 година император Василий II превзел крепостта Лонгон, недалеч на север от Кастория. Имперските войници пленили огромен брой хора, които той разделил на три части. Едната между войските си, другата дал на своите руски наемници, а третата оставил за себе си. А в кулите и градовете Охрид, Преспа, Драч, Девол, Костур и други били изпратени византийските гарнизони. През 1025 година Василий II, завоевателят на Пелагония, познатата земя, умира.